Почитувани велешани, драги мои сограѓани, денес стојам пред вас со срце полно благодарност и со голема верба во силата на Велес. Во овие неколку недели заедно поминавме низ многу улици, многу населби, слушав, разговарав и го почувствував пулсот на нашиот град. Една работа е јасна. Велес сака и може повеќе. Јас не зборувам за поделби, туку за заедништво. Не ветувам невозможни работи, туку реални, чесни и остварливи проекти. За чисти улици, за зелени простори, за безбедни училишта, за поддршка на младите и грижа за повозрасните. Тоа е нашата визија. Велес, град за сите. Овие избори не се само за тоа кој ќе биде градоначалник. Овие избори се за тоа каков Велес ќе им оставиме на нашите деца. Дали ќе биде град на надеж или град на разочарување. Во недела, на 19-ти, ве повикувам сите, излезете, гласајте со срце и разум. Гласајте за работа, за чесност и за напредок. Гласајте за СДСМ, заокружете го бројот 5, затоа што Велес заслужува повеќе. Заедно ќе го направиме нашиот град поубав, пофер и подобар за сите.